Јавното претпријатие кое треба да ги преземе ингеренциите за менаџирање со Русино како регионална депонија за полок останува со врзани раце. Од вкупно девет полошки општини, само две го подмириле оснивачкиот влог, кој е задолжителен и неопходен за претпријатието да може да обезбеди канцеларии, вработувања и услови за работа. Крајниот рок договорен во средбата на градоначалниците на општините од полошкиот регион со присуство на министерот за животна средина беше 15-ти, денеска сме 22-ри, јас вчера бев во банка и во изводите увидов дека уплата извршиле само општина Теарце и општина Гостивар. За да профункционира претпријатието кое беше официјално формирано во декември лани, на сметка треба да легнат околу 20.000 евра од полошките општини, а била побарана помош и од ресорното министерство. Ни рекоа дека ќе видат преку министерство или преку влада да ни обезбедат 3 милиони денари за да започне со работа претпријатието, па после да се занимаваме со општините. И тоа не се случи. Единственото оптимистичко во ситуацијата со Русино се гледа во итните мерки за санација кои на терен течат според предвиденото и се очекува да завршат при крајот на август.